Пред некој ден ги гледам овие нашиве вртикапа телевизии, кога оп на екранот Кристина Агилера од Калено горе има нешто да ни каже. После 100 изјави дека сад или никад не се мешаат во внатрешните работи и органи на Севернавани, а се мешаат ко свекрва на снаа у тенџерето што се меша. Таа излезе да го праша Мицковски што ќе им понудил на граѓаните после победата. Да им кажел уште од сега како ќе го решил прашањето со бугарите. Ја мајката! Ај што отворено застанувате на страна на криминалците од СДС и ДУИ, туку и нели не се мешате во внатрешните работи со услови од типот ајде кажи сите да чуеме па да знаеме кај да те заебеме. Па, господја Агилера, ако ова не е мешање, не знам што е. Поише мешање има у Тетово ноќен бар или ајвар ко се прави, ама вие си знаете кај се не мешате. Како второ, отворено застанувате за корупција и криминал што се гледа од Кинескиот зид, дури ако се опулиш убаво и оддалеку, а нели се борите као против корупцијата. Ама кога човек ја види генезата на главните ваши газди, демократите на чело со дедо Педо Џо звани Бајденчо Најденчо или по српски Стара Саплетуша, ништо не може да не изненади. Со еден збор, владавина комунизма или катаклизма комунизма. Си ги форсирате своите комуњарите и марксистите ленинисти. И така на секаде по светот си правите. Така комунистичката партија на Америка или попозната како демократи и нивните кловнови досега го бутаа светот во неколку војни, од кои едната најголема со кловнот Зеленски и втората меѓу најкрвавите во појасот Газа. Но тоа няма значение, битно е бугарите да влезат во уставот, иако врска немаат со Асномска Македонија. Никако не придонеле за Асномска Македонија, напротив, беа овде окупатори. Значи не учествувале, немаат ни еден, ниту едно градбено тровче во темелите на современата македонска држава. Инаку, во матичната си држава демократите во Америка градат класичен антикапитализам, високи даноци со цел за финансирање на војни во светот, строги регулативи против бизнисот низ фасадата на левичари, прогресивци и разни либерали, потоа губење на националната свест на државите низ комунистички пристап дека се е беззначајно, а само новите вредности се окей, како на пример оние ЛГБТ, ОПРСТ, УФХЦ, ЧДШ. Значи, тие заедници, мислам, немање родови, немање полови, мочање на мушки манијаци во женски тоалети, уништување на женскиот спорт и милиони други новокомунистички бестијалности. И за тоа време, промовирање на комунизмот во сад или никад со закани по безбедноста на Тексас и на сите држави кои не ја прифаќаат политиката на зачувување на Америка, туку емигрантската шема на Сорос помогната од дедо Стара Саплетуша, закани со оружје и војска кон Тексас и другите држави, мислејќи дека тоа се Македонија и Грузија, нели, па и сега ќе си ги дупиме. Ама тамо имало национална гарда, па тие околните држави се осеќале како брача со нив, нешто ко Косово, Албанија, овоно, па ќе се бранеле со заеднички сили. Или, по превод, заигра мечката изгледа и кај вас дома, драга амбасадорке. Епа, нашава баба Меца се умори од играње. Рускава бела мечка уште има кондиција, ама вашево гризли е орно да игра. Ќе поигра дедо Џо малку поиќе кај вас. Еми заш? Еми така, најубаво си играло дома на крајот. И те молја без несразмерна сила кон Тексас, кој што не дупевте нас у Арачиново. Немој да си се излажал да употребиш тешка артилерија. Ке си го примиш, аберо тексашани културно и достоинствено ќе апниш еден локум, што им го извезовме од Крушево, една тулумба поголема и ќе фатиш джадено за Вашингтон и ќе му се извиниш на Трамп што го оплечка пред 4 години, а ние сами ќе им се извиниме на СДС и ДУИ во мај. А месец мај е месец кад јебе чикајова змај. Ај сеа, амбасадорке, глеј си тоа Тексасот и не паламуди. Имам една желба голема. Веројатно толку голема колку што ми е желбата да ги видам квислинзиве паднати од власт. Паднати од власт, како гулат коски од кокошки во Идризово. Сум одел сегде сум шетал по Европа, што со театар, што приватно, што со стендап, ама знаете како. Европа ви е курва стара, некако не ти го дига.
мислам моралот и љубопитството за истражување. Ако ме прашаш да се пријавам за некое патување, јас да ви кажам би се пријавил за на Марс кај Елон Маск. Нели, тоа е модерната верзија на Сургун Анатолија Ауфидузен. Ама за жал за на Марс не регрутираат од Северна Козоебина. Слушнал ли тој за нашиве пилоти од Арачиново и контролори од ДУИ дека маваат кај стигнат и ставил забрана за секој кандидат што доаѓа од Република Козоебина Северна за летање на Марс. Така ДУИ уште еднаш ги заебаа нашите таленти, меѓу нив и мене, за одење на црвената планета. И си викам, после Марс, кај бе најдалеку на земјинева топка да отидам? Инаку на Марс не сакав да отидам со мојата нова стендап представа преку Тасевски стеми, нели да ги посмеам малку овие астронаути кога ќе дознаа дека од Марс враќање нема. Ама ете, тоа така испадна и сега бирам локација на рамнава земја на таче кај да заминам, како што е сега модерно да се заминува. Баш кај јас дознав дека нема враќање од Марс, замислете. Сам с крај да е. Тука се вклопува мојата животна желба. Кај е најдалеку на земјинава топка? Не, Охрид, не, Охрид без автопат. Точно, далеку е Охрид, мислам, без автопат, нели? Ама не е најдалеку. Најдалеку е земјата од моите најубави соништа. Австралија, Австралија. Имаш еден филм од Столе Попов на времето, документарец Австралија, гледате го ако не сте го гледале. Ја го гледав уште на времето и од тогаш Австралија ми е животна желба. Животна желба да му ја летнам за Австралија и таму кај нашите македонци да одиграм едно 10 преку Тасевски стендап шоуа. Да отидам и да се одморам од оваа кашкајнца тука, да си легнам на некоја песочна плажа, кај Мелбурн тамо, да се буфна од океано, ако не ме руши вало, да си попливам со некоја морска ража или со некоја ајкула, да го опрам, да попеам македонски песни со нашите македонци тамо, да си позборувам на сите македонски дијалекти, затоа што само Австралија остана доследна, чиста, со изворни македонци кои онака невино отишле да си го бараат лебот, кој тука веќе никој не им го земал, и делумно останале онакви, какви што ни се нам во меморијата. Позитивни, убави македонци, кои си ја сакаат Македонија и македонштината. Сакам да отидам таму да одморам од овие предавници овде, од овие квислинзи, кодоши, квази бугари, комуњари, балисти, удбаши, джандари, шпиони, лопови, арами и мафијаши, пилоти, контролори, политичари и цела останата багра која се трансформираше и стана канцер овде во Македонија. Сакам барем некое време да функционирам нормално. Легни, стани, късни си, јапни си, онади си, па ајде на представа, па муабети, па малку дружба, па некое пивце и нон-стоп бе на македонски јазик со по некој, нели, англиски збор. И да се разбереме, јас ова не го идеализирам, таман работа. Па и вие во Австралија си имате проблеми, не е лесно да одите на главачки и да го дупите Џоковиќ со вакцини. Но покрај змиите, пајаците и огнот летно време што ви гори таму, сосема солидно функционирате. Кај нас во Македонија нема смртоносни змии, нема смртоносни пајаци, нема кенгури што може да те опне по мадина со тоа, пап да ти направи со тоа ноџето и да останеш без мадина. Но затоа тука имаме смртоносни доктори, директори, па ќе си умреш од мито, корупција, од лажно лечење. Нема оган, немаме такви пожари, фала Богу. Ама нон-стоп ни гори под нозете бе. И бегаме на секаде каде што можеме да избегаме, па дури и во Австралија. А кој отишол во Австралија не се вратил. Да. Дека тука е поубаво, затоа не се враќаат. И нема да редам што имате таму, а што нема тука. Затоа и сте отишле, си знаете. Па не е лошо да ме викнете и да се дружиме.
Македонците од Австралија и досега се покажале како големи патриоти, како прво учествуваат со 20% во паричните дознаки годишно за Македонија, кои на годишно ниво изнесуваат цели 2,5 милиони евра, милиарди, евра, што значи дека цели 500 милиони доаѓаат од Австралија. Како второ, никогаш не се откажале од Македонија, македонскиот јазик и идентитетот, а тоа може да се види по гостувањето на македонските уметници во Австралија, но и почувањето на македонската музика, македонскиот спорт, со формирање на клубови и здруженија. И сега, со новиве авионски врски, некако не е далекуве. Во вторник си во Скопје, во четврток си во Мелбурн или Сиднеј, викаат: "Абе Сашо, како бе така ти сам се каниш пред кај нас оде во Австралија? Кој ти дава за право, бе?" Кој ми дава за право? Ми дава аналитиката на YouTube дека цели 50% од моите гледачи, особено на ова преку Тасевски шоу, на сите мои емисии, 50% досега се покажаа дека се наши од Австралија. Бројка со која не може да се пофалат другите јутјубери. Затоа некако чувствувам под дамарите дека следна дестинација за стендап комедија со Сашо Тасевски се македонските клубови во Австралија. Сега само да се најде маж или уште побаво дама која може и сака тоа да го организира. А за останатото ќе се договориме. Пола од срце, пола за маката. Битно е македонци да се сакаме и да се дружиме. Па, се гледаме во Австралија наскоро. Се надевам некој убав сончев ден. Многу мина од СДС ми пишуваат или ќе ме сретнат на улица, обични луѓе членови на СДС и ми велат: "Абе Сашо, знаеме дека нашиве се грешни ко трудни ѓавли, ама зошто не нарекуваш квислинзи, па после и народот не нарекува така нас обичните членови на СДС? Не ли е премногу тежок зборот квислинг или во превод подјармен слуга на странски сили? Абе, другарчина од СДС, бегајте од таму додека уште е време. Ако баш неќете да пребегате во ВМРО, а нема зашто да неќете кога можете да се пишувате албанци за вработување, можете и како комуњарчиња да гласате за ВМРО, тогаш бегајте кај Димче Девица, Левица или кај Максо Певица. Не останувајте у СДС, бе, зашто камен на камен нема да остане. А сега да ви објаснам лесно како песна, да не решам да ви го свирнам. Да ве напучам ко Александар, што ги напучи сите што ги окупираше на времето. Да не решам да ви го свирнам, тоест да ви го отсвирам песничево лесно. Што е според вас премиерот или председателот на оваа држава ако треба за одложување на рокот за вадење пасоши кој е неуставен да ја праша, да кажеме, Грција и притоа нема гз да се јави месец дена? Што е тој што прашува странски држави дали може да направи нешто што е од интерес на државата со кое што управува? Да не ви го цитирам уставот и законот дека секој оној кој ќе стави својата држава во подредена положба кон некоја странска држава ќе се смета за предавник и подлежи на казна затвор до 5 години. 5 години затвор за квисли? Малце, бе. У времето на Тито немаше за квислици 5 години затвор. Имаше напучуење, ама пред стрелачки вод. 3 дена после преката пресуда, после прекиот суд. Ако треба, за да сменат рок на пасоши за кои нивните сопствени граѓани плаќаат 2 рати и чекаат и мрзнат во редови со мали деца по 12 часа, ако треба за тоа да го прашаат Мицотакис, па шо себе тие? Хајде, господа члenoви од СДС, одговорете. И притоа, пазете, се натегаат кој да му се јавел и тоа јавно го објавуваат како доблест. Демек, еве,
Ке ги прашаме грците, бугарите, шо се буните, бе? Ке ги прашаме најљубезно. И они љубезно ке ни одговорат, смеете, не смеете. До кој степен го донесува предавството на оваа земја. А Грција, мадината не ги чешаат од тој скапан преспански договор, немаат испочитувано ништо. Ама како што тврди поренешниот председател Иванов, се искешираат 120 милиона на домашниве лепотани и чекаат извршување на превземените обврски. А што правиме ако е точно, а 99% е точно дека овие земале пари? Не сме сигурни, значи не можеме да тврдиме, ама еве, така се збори, дека желе пари. Па тоа е предавство од најлош вид. Предавство за пари. А Иванов, кој беше шеф и на македонското разузнавање и врховен командант по долг период, цели 10 години во 2 мандата, сигурно дека ги знае работите од прва рака. Па, драги мои обични членови од СДС, што се тоа ако не се квиснизи? Да не земаме пример дека непринципиелно е антидемократски советување дека ќе им дадат неограничена власт, каква што гледаме сега од ДУИ и Алијанса, им ветуваат на албанските партии да одат со нив заеднички на избори, на заеднички листи, само со цел да се спасат со албанските гласови. Не ли е и тоа предавство на македонските интереси само за да останат на власт? И после да формираат влада во која ќе има 20 министри албанци, премиер, председател на собрание, а СДС ќе глуми малцинство во некоја си така наречено проевропска влада. Лап лап лап, лап лап лап, лап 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 лап, Евростап, Евростап, лап лап лап, лап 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 лап, Евростап. Не се тоа квислинзи. Не затоа што ќе одат со албанците во коалиција, затоа што само од предавничките причини нивни ќе создадат влада во која малцинството ќе владее со мнозинството поради нивната политика. Апартхејд, класичен, кој во Јужна Африка пред 30 и кусур години. Или едноставно зашто некој со 20 пратеници во парламент да има 20 министри? Каде го имаме тоа? Во која држава? Тоа се раководството на СДС, само за да се спасат од криминалот и предавствата што ги направија во изминативе 7 години. А за тоа како ДУИ и Алијанса владеат, и не треба повеќе да се зборува. Секој ден слушате како владеат, секој ден чувствувате на своја кожа, секој ден има по некој нов скандал. Скандали ви ги прават као да зимаат антибиотици на секој 8 сата. Не дочекуваат ни 12 сата, ни 20, на 8 сата, бе. Нов скандал. Замислете го следниот член на Фондот за иновации од ДУИ, земал, па си отворил фирма, па сам на себе си доделил грант од 10.000 евра. Се почастил малце. За кикирики, за се. За Кири и Рашковски не лежат за истата работа. Ама за Кири не е ДУИ. ДУИ се американско милениче, зајче со волчи забик од книгите на Стивен Кинг, милно американско домашно галениче кое кине што стигне и колку стигне. Не ви ги кине завесите? Не ви кака удневна по персијанецот? Државата ви ја распарчуе, море, хеј. СДС веќе склучиле пакт со Луцифер, како ДУИ бислам, да останат на власт. А вие, овци за месо и волна, да гласате за СДС, за да може ДУИ пак да владе. Тоа е вистината, драги мои членови на СДС. И не ми пишувајте веќе, јас немам моќ. Шо можам бе ја да сменам? Јас сум само так. Стендап, комичар, изведувач, сатиричар, следач на состојбите. Јас немам сила. Немам сила да менувам државава политички. Немам таа сила. Освен што можам да ги напучам овие од СДС, многу јако. Ама вие имате сила. Со вашето пенкало. Па нели бевте државотворна партија? А сега сте државотворна партија. Зашто државата од вас смрди ка творбе смрди. Смрди сегде, во Европа и светот. И тоа квислиншки твор. Твор квислинг.
ti je najviše smrdat. Trujat!